Добар ден на сите, во моето ново видео. Добре дојдовте на Автосейл МК. Еве, уште за почеток сакам да ви кажам дека овој канал се вика Автосейл затоа што овие возила стварно се продаваат. И сега сум дојден кај Тоне, претходно имав едно видео, тој е газда и на ова возило, неговиот број е 076 236 076. Често поминував овдека по оваа улица и го гледам, многу пати го имам видено Голфот, кај што стои, значи се работи за Volkswagen Golf 2.0 TDI. Сега од светлина колку може да се види. 2.0 TDI, 109 киловати. Возилото има нови гуми. Покажам. Се потребно. Каросериски погледнато возилото е одлично. На едно место има само една забелешка, ќе ви ја покажам. Меѓутоа и тоа се средува. Интересното е што кога истражував колку одат, на пример, Volkswagen Golf, ова е Golf од 2005 година, TDI 2.0 рековме, од 3000, од 4200, 4,5, 4,800 евра, значи, тие се цените отприлика по кои што се продаваат возила од ваков тип. Интересното е овдека што човекот го продава возилото за 3,5 илјади евра. И со можност да попушти заради оваа работа овдека, уште да се предоговорите. Сега ќе ви покажам. Лево на полумесецот, малце очекнато отприлика. Зборното со мајстор отприлика околу 100 евра има поправка, тука би можеле нешто да се погодите во врска со спуштање на цената. Некои други такви работи, значи, го претставувам возилото како изгледа во целост. Нема некои други забелешки. Сакам да ви покажам каков е интериерот. Општиот впечаток е, кога ќе го погледнем возилото, дека потребна му е само едно хемиско чистење внатре. А и ова овдека може да се види исто така. Можете да направите муабет во врска со цената за некои вакви ситници. Меѓутоа, останатото сѐ функционира, ги проверив дугмина, светла. Сите тие работи кои што обично забораваме да ги провериме, се проверени. Колата е регистрирана уште до 17.7.2025, значи, отприлика уште еден месец. Гледате копчината на радиото, нешто такво, некои ситни забелешки може да се најдат, меѓутоа, во главно, општата состојба е оваа што ја гледате на видеото. Климата е функционална, работи. Ова што ви реков, копчината. Менувач со шест брзини. 2.0 можеби малку поголема потрошувачка од 1.9, може тоа е возилото. Не се тие голема потрошувачка. И со тоа отприлика привршуваме. Уште еднаш да повторам, макар што ќе го пишам бројот. Човекот се вика Тони, 076 236 076. 3,5 илјади евра. за Volkswagen Gol 2.0 TDI.